21 мај 2018 година. Скоро целиот Балкан ќе биде зафатен со изразено нестабилно време, а Италија веќе со енормно нестабилно време, ниво 3. Значи, таму, искрено да кажам, ќе биде лудница од невреме. Што се однесува за Република Македонија, по сатнина, горе-доле тука некаде, во Пелагонискиот регион, Преспанскиот, потоа Дебарскиот, Кичевскиот, следи потоа Тетовскиот, Гостиварскиот, Скопскиот регион. Со изразено нестабилно време може да има во делови од Скопскиот регион, северозападниот дел од Република Македонија, североисточните и источните делови од Република Македонија. Ево, оваа зеленкаста боја тоа го кажува, каде ќе има изразено нестабилно време, грмотевици и силни електрични празнења. Внимавајте на отворено. Метео Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.